Загадувањето на животната средина останува еден од најголемите проблеми, без разлика дали се работи за урбано или ненаселено подрачје. Расфарланите купишта, ѓубре, шут и друг вид отпад се секојдневна слика за која најчесто вината се бара кај надлежните институции. Секако, дека тие се одговорни за оне што се случува, но одговорност имаат и граѓаните. Типичен пример за тоа е видеоснимката што се прошири на социјалните мрежи, а на која се гледа како жена се ослободува од старите теписи, фрлајки ги во река. Снимката е направена пред два дена во центарот на Зрновци, во непосредна близина на паркот. Очигледно е дека се работи за неодговорност и несовесност, но за жал, ваквиот случај не е единствен. Не само во ова населено место, туку насекаде. Колку и да е несватливо непримерното однесување со фрлањето на старите теписи во реката Зрновка, сепак, тоа е нашето секојдневие. Со тоа, природната околина на секаде околу нас станува голема депонија. Градоначалникот на Зрновци, Блаже Станков, за Канал 8 истакна дека случајот со фрлањето теписони во реката е веќе пријавен во Министерството за внатрешни работи. Се очекува соодветна постапка. Истовремено, тој нагласи дека проблемот со загадувањето станува се поголем, а напорите на Општина Зрновци да ги исчисти дивите депонии остануваат без резултат, со оглед што локациите што се исчистени за неколку дена повторно се преполнети со секаков отпад. Со оглед што постојаните апели и напорите за подигање на јавната свест не помагаат, повеќе од јасно е дека се необходни поригорозни санкции против прекршителите, за да се спречи самоволието и непочитувањето на законските одредби.